Naš današnjen gostin, što mi je posebno drago, je gospodin Adnan Džaferuski, kandidat za gradonačelnik od Socijaldemokratskog sojuza Makedonije za opština Dolneni. Dobar den, dobro najdovte u našto studio. Dobar den, dobro ve najdov i pozdrav do vašite slušatelji i gledači. Би започнале веднаш со оно што мислам дека е многу важно за граѓаните, ке сакаат да слушнат едно ваше мислење, бидејќи вие бевте долго време и директор на Дирекцијата за заштита и спасување. Како гледавте на пожарите што ја зафатија Македонија овалето? До некни и се боревне со нив, се уште и ги има. Апсолутно. Ова што се случи во изминато, значи лето, и пожарите само уште еднаш потврдува дека мора да има темелни реформи во системот за заштита и спасување, односно во цивилната заштита. Уште еднаш, за жал, се потврди дека вака системот не може да функционира. Јас, дека ја водев Дирекцијата за заштита и спасување, со самото моје доаѓање на чело на дирекцијата, направив една длабинска анализа и увидов дека системот е нефункционален. Се зафатив со една навистина одговорна работа за да се отпочнат реформи во тој систем. Потрошивме скоро една година во се направија ресорни групи од повеќе министерства, од стручњаци и направивме еден концепт кој како би требало да изгледа системот за цивилна заштита, односно за заштита и спасување, но за наша несреќа 2020 година јануар месец имавме ситуација со COVID-19 и тука застанавме со тие активности. Што беше клучно да донесете одлука за да станете кандидат за градоначалник на СДС? Да бидам искрен, не беше лесна одлуката, но мотивот е исклучиво тоа што за 24 години Долненска општина е една од најзаостанатите во развој во секоја смисла општина во нашата држава. Со такви ресурси, јас потекнувам од тој регион и точно знам со какви ресурси располага општина Долнени, со такви ресурси да не може да се најде начин како да се изменаджира таа општина за да се направи еден концепт, развоен концепт, каде што луѓето ќе можат да останат тука наместо да си заминуваат и да им се даде еден мотив за да произведуваат, да работат и да остануваат тука, мислам дека е тоа едно големо зло. И мојот мотив беше управо тоа. Тоа што јас како човек кој има големо искуство, собрано искуство во текот на мојот живот, одлучив да бидам кандидат за градоначалник и верувам дека ќе бидам на чело на таа општина, за да можам да ги покажам сите мои перформанси, сите мои квалитети, како треба да се води една таква општина и како треба да отпочнеме со развојната политика во таа општина. Рековте, располага со големи ресурси општината Долнени, а потоа претходно кажавте дека е најнеразвиена општина и така натаму. Со кои ресурси располага општина Долнени, ми е прашањето? Кои се потенцијалите, кои се можностите на општина? Огромни се. Навистина се огромни. Значи, можеме да зборуваме и во делот на апсолутно квалитетна земја. Општина Долнени лежи на Пелагонија.
квалитетна земја, земја која има, има водни ресурси. Имаме во, во делот на културниот развој на, во, во, во општина Долнени, руралниот туризам. Може да се разви, значи има многу потенцијал. Можеме еве да го спомнеме манастирот Зрзе. Тоа е еден ресурс кој треба навистина да блесне во општината. Можеме да зборуваме за спомен куќата на Блаже Коневски, кој прочем е, е темелот на македонскиот јазик. Потекнува од Долна Долна. Можеме да зборуваме и за фестивалот, Долнескиот фестивал на Пеце Атанасовски. Тоа се моменти кои што мора, вредности кои мора да ги вратиме пред се, зашто гледам дека тоа е или избледнето или изгубено, и да ги ставиме на местото каде што ги личи. Со тоа ќе привлечеме, со тоа ќе привлечеме и многу туристи, ќе привлечеме и внимание за странски инвеститори со еден концепт кој ќе има развоен концепт економски, кој ќе привлече, немаме економска зона. Немаме практично ништо што другите општини до сега го имаат. Останати сме на опашката на по развој во нашата држава, и јас едноставно тоа е еден од мотивите, не од неколку од мотивите кои за кои јас. Колкава површина е општина Долнени, колку населени места има, колкав број на жители, со колкав број на жители е располага општина Долнени, бидејќи вака на слика да дадеме, сметам дека е на голема општина и можност, можности ги има, можностите големи во тој дел. Така е. Општина Долнени е пред се едно навистина, можам да кажам, богатство во целата наша земја. Е, општина Долнени е мултиетничка средина. Со 36 населени места, и тука процентот на етничките заедници е избалансиран. Најмалку што сакам во животот да зборувам е за поделеност, односно за етнички заедници вакви или онакви. Јас го ја гледам општина Долнени како една заедница на луѓе домаќини кои со векови заедно живеат, и можам да ги поделам само луѓе кои се домаќини, кои се вредни и си ја работат работата, луѓе кои се кадарни да си работат во својата општина, да придонесуваат во својата општина, и кога ќе видам луѓе, кадри кои се иселуваат од Долненска општина, тоа навистина ми паѓа тешко, и ако продолжи тој тренд, мислам дека тогаш ќе бидеме во вистинска опасност каде за развојот на Долненска општина. Џаферовски, тоа ми беше и тоа прашањето, како ја гледате општина Долнени, дали е добро место за живеење? Верувам дека е добро и одлично место за живеење. Ма, перфектно, одлично место за живеење. Здрава животна средина. Здрава еколошка средина, и на тоа ќе обрнеме големо внимание, зашто да останеме. Имаме, има можност, за органско производство. Ние, целата наша земја е таква. Ние немаме некоја тешка индустрија, нарочито во Долненска општина не нема никаква тешка индустрија, здрава, апсолутно здрава средина, каде што една од работите кои ќе ги поттикнам е органското производство. Барем на почетокот, еден дел од населението ќе поттикнеме да произведува органско производство, а понатаму во идниот период се тоа да се зголемува
до целосно органско производство во општината. Што е барано, што е актуелно, што е доходовно. И е дефицитарно, храната е дефицитарна во цел свет, наречено органската храна. Кој сектор би бил вака приоритет? Што им треба на граѓаните на општина Долнини за да имаат подобри услови за живот? За жал, во моментов е потребно се и треба да се почне буквално од почеток, од буквата А. Инфраструктурно, Долненска општина е најосакатената општина и најзападната во смисла на инфраструктура. Пат, нема патишта, нема канализации, нема вода, нема струја. Сето е тоа некако или започнато недовршено, или воопшто не е обрнато внимание. Еден од приоритетите е прво да се отпочне со изградба на инфраструктура на цела територија на Долнени. Само така можеме, која ќе ја поставиме, која ќе изградиме инфраструктурата, која ќе се поврзиме сите населени места кои ќе ја поврзиме, која ќе имаат сите канализација, која ќе имаат сите патишта за поврзување, која ќе имаат сите вода за пиење. Недозволиво е во 21 век ние да зборуваме за вода за пиење, а на 2 метри длабина имаме на Пелагонија имаме излегува вода. Значи приоритет е инфраструктурата. Само така можеме да зборуваме за развој, економски развој на општина Долнени. Поинаку можеме само да се лажеме. Без инфраструктура нема иднина. Вие сте долго време во политиката. Ме интересира што за вас значи успешен градоначалник? Ќе ви кажам, успешен градоначалник е онај градоначалник кој неселективно работи за интересите на целата општина. Кој има визија за развој и работи на таа визија за развој. Успешен градоначалник мора да биде во непосреден контакт со населението. Да го слуша населението што точно му треба и од тук тоа е појдовната точка за успех. Нема криење, нема изигравање градоначалник фотељаш, мора да се излезе на терен, мора да се пратат работите директно на лице место, да се излезе и да се пратат работите што се соочува населението и така да се решава заедно, да се решаваат проблемите заедно со граѓаните. Поинаку градоначалник да седне на фотеља и да ги одседи 4 години, тоа е само зло, односно потрошено време кое никогаш нема да се врати. Времето е најскапиот ресурс. И тоа никогаш не можеме да го вратиме. Затоа мислам дека е дојден момент во Долненска општина да застане човек, верувам дека ќе бидам јас, кој знае, ја знае работата, знае што треба и мислам дека после 4 години можеме да видиме каде сме стигнале во тој дел што го зборував сега. Вашето семејство живее во Долнени? Дел од моето семејство живее уствари во Скопје. Дел од мојата фамилија е во Долнени. Јас имам семејна куќа во Лажани и тука ќе се преселам. Не дека јас треба да бидам тука во Лажани и да не се мрднам од Долнени. Работата сепак ќе биде во Скопје. Поголемиот дел ќе биде во Скопје, затоа што ако вие немате проекти, ако немате готови проекти каде што ќе конкурирате во институциите за да се одобрат тие средства за тие проекти,
од седење, пак ќе кажам, на столче и гледање низ прозор и гледање со луѓето, нема бериќет, нема аеротаро. Како планирате да го сврвате контактите со граѓаните и сега за периодот кога треба да се сретнувате и да научите за нивните проблеми или тогаш ако бидете градоначалник? Непосредниот контакт со луѓето нема алтернатива. Значи, мојот директен контакт, непосреден контакт, ќе биде со секој еден граѓан. Нема за мене. Значи, морате да се соочите со проблемите. Човек кој што е спремен да се соочи со проблемите на граѓаните, кој е спремен да ги сослуша, и не само да ги сослуша, туку здраво да ги земе сите тие приметби, сите тие работи што ќе му ги кажат граѓаните, ако не ги земе сериозно и да ги стави на папир и од тука да тргне целата програма, односно тој решавање на проблемите, мислам дека не би требало воопшто ни да пробува да биде кандидат за градоначалник, односно да биде начело на да е вара поддршката од граѓаните, така за нешто. Како вие рековте и на почетокот дека веќе општината го намалува својот број кога станува збор за жителите, како вие сметате дека може да се спречи иселувањето во општина Долнини? Генерално е тоа иселување не само на младите, туку и на возрастните популации кои што навистина бараат некаква иднина во другите земји и се и својот труд го вложуваат таму наместо да го остават тука во својата земја. Како сметате дека може нештото да се спречи? Може ли нешто да се направи на подобро? Може ли да се создадат среќни луѓе, јас така би рекла? Се може ако се сака. Тоа е навистина ако се сака, ако се вложи труд и ако се има визија во тоа што сакате да го направите, јас се е можно, се е можно. Јас верувам дека тоа ќе го направам, имам и концепт и визија за развој на Долненска општина. Пред се мора да се искористат сите здрави кадри, сите кадри кои се на располагање во општина Долнини. Значи, мора да бидат ангажирани секој во својата фела. Само така можеме да ги задржиме младите и да се направи концепт, че има многу програми за финансирање на млади парови во делот на земјоделието и било кој друг аспект од животот. Мислам дека имаме и добра програма. Сега не би сакал да зборувам на таа тема, ќе имаме прилика и за тоа да разговараме и точно ќе се открие точно каков е нашиот каква е нашата визија и концепт за задржување на младите, односно ангажирање на младите во општина Долнени. Па ќе има можност да се разговара и на таа тема. На крај уште само кратко, колку е потребен еден локален медиум за општина Долнени за да може да ги информира граѓаните, жителите на општина Долнени за сите случувања што се случуваат, или повеќе би прашала дали граѓаните на општина Долнини се доволно информирани за сите настани случувања во нивната општина? Јас дефинитивно мислам дека е еден сериозен локален медиум е преку потребен за овој регион, не само за Долненска општина, туку за целиот регион. И ако дали се доволно информирани? Јас мислам дека се доволно дезинформирани. Многу дезинформирани. Социјалните мрежи си го прават своето, тука не можете да имате контрола. Се пишува се и се што, и затоа мислам дека е преку потребно да се има еден сериозен локален медиум, нарочито за овој регион.
и Прилепскиот, и Долненскиот, и Кривогаштан, и Крушевскиот регион. Овој Пелагонискиот регион му е потребна еден сериозен медиум, затоа што навременото и објективното информирање на населението на овој регион е многу важна работа. Многу важна работа и, еве, гледате што се случува со пандемијата, со COVID. Ние можеме само да прочитаме по социјални мрежи секој своето мислење да си го дава и тоа е информацијата. Ако имаме еден сериозен медиум кој на време и објективно ќе ги известува граѓаните, свеста на граѓаните ќе биде на повисоко ниво и тогаш ќе имаме и поголема благосостојба во целиот регион за луѓето. За крај ќе ве прашам уште, што сте по убедување, во што верувате? Јас сум социјалдемократ и верувам во вредности. Верувам во вредности, верувам во вистината, верувам во праведноста, во солидарноста и верувам во луѓето со добра волја. Луѓето кои имаат визија за доброто на целото општество, верувам во луѓето кои сакаат да прават добри работи и да оставаме вредности за идните поколенија на нашата земја. Джаеровски, ви благодарам што бевте дел од нашата емисија Радио што се гледа, радио кое што се обидува да допре до публиката, пошироката публика и публиката во целиот овој регион. Благодарам што ни одговаравте на нашите прашања. Ви посакувам многу среќна и успешна кампања. Благодарам на поканата и стојам на располагање секогаш кога ќе имате потреба од мене.